Кажа, бил съм Sonic фан още от мои 5 години и имаше Sonic X. И я още от тогаш, кога гледав Cartoon Network, GTX и реков, готово, ке бидам уметник, шо сака нека, ко възрастна и евентуално ке изсоверам сите видеоигри и конзоли. Още от тогаш, па, еве, 18 години по-дъсна се нема смена тотално много. А я съм София Шахпаска. Моментално работам како графички дизайнер и илустратор. А иначе во слободно време работам на концепт арт проекти и собирам видеоигри и фигури. Јас сум Марио, новинар, туризмолог, геймер, гик, нерд и така дали. И така дали. Јас сум Огнен, ко-водител на подкастот Дебели гикови. Све кој у нас више поп култура бидејќи станува сериозен мејнстрим и стрипот и филмот, па поново и мангата како јапонска култура. Буквално геймингот е више најголема индустрија во светов и секој денеска сака да е геймер. Порано беше малце чудно да си геймер, се шегуваат со тебе ако играш игри, денеска си фраерот кој што е во друштвото ако играш игри, така да дефинитивно све околу нас и повише ќе расте. Но тоа што е сега. Јас сум пораснат со поп култура, значи туширање, седнување пред телевизор, пуштање нинџа жилки и значи од мал сум гик да кажам. И све околу мене, све што ме обкружува ми е гиковско, поп култура. Јас сум Христо Манасиев. Работам како 2D аниматор и дигитален илустратор. Меѓутоа, главно хоби ми е пред се геймингот, меѓутоа и општо она што се опфаќа гик култура, значи собирање, читање на стрипови, како што реков гейминг, собирање игри, играње, конзоли. И она што ми го одзема најголемиот фокус е нешто што се вика Miniatures Wargaming, односно Warhammer. Кога почна масовно интернетот да се развива, нормално се запознав со многу луѓе кои што исто така ги имаат истите интереси како мене и тоа помогна многу во однос на размена на лични искуства кои што и текако допринесува за поголем раст во однос на тоа како гледам на некои работи. И општо, јас себе си се сметам за гик и сметам дека помогна во однос на мојот раст во она на кое што мене ми е интерес. Ја имам учествувано во тој outrage на социјалните мрежи. Искрено првиот пат ја сите кои го видовме оригиналниот дизајн на Sonic во првиот свој фичер филм. Ја беше ужасно и сите реагиравме, мислам што беше очигледно дека нели сакавме да успее филмот, сакавме да одиме да платиме да го гледаме и да биде добар, а не нели само си даваме парите, така да беше зачудувачко што воопшто не послушаа сега. И кога бев на премиерата на Sonic филмот кај нас во Cineplex, се запрепастив искрено кога видов колку деца беа доени тинејџери, значи тоа беше, не знам, ми го стопли срцето. И се тоа беше само заради што се побунија неколку вакви фанови кој мене на интернет. Од Saber, која што ја издадоа Space Marines 2 играта, CEO-то на Saber се приклучи на неколку групи на Facebook за Warhammer 40,000 и буквално бараше мислење од фановите за тоа што треба да се смени, што треба да се подобри. Освен тоа што играта е фантастична, на почеток имаше многу проблеми со оптимизацијата и тоа многу фанови го потенцираат. И јас исто така. Еве, веќе работат на пачување на играта со која што се надеваме дека тие некои ситници кои што ете беа негативни на почеток ќе се средат. Што како иначе ќе привлечеш нови луѓе во франшизата ако не си ги слушаш тековните фанови што ти кажуваат и така станува поголема франшизата искрено. Со
Држиме на стаклени нозе кои што можат да пукнат во секој момент. Начин што ако се споредуваме, а не треба да се споредуваме, дека сме многу и мал пазар и многу малку луѓе сепак живеат во тука, добро е што до негде битните работи стигаат до нас, до Македонија. Фала Богу, више имаме све на интернет, све може лесно да пристапиме, но ако збориме за физички работи, како например, да кажеме, стрипови, добри книги, такви работи, може да се дое лесно до нив, но сепак изборот од кај што може да се купат или набавате многу мал, бидејќи еве само во Скопје имаме едва и неколку продавници што на пола рака може да се избројат, кои што продаваат работи од поп-култура како стрипови, фигури, манга и све останало, така да... Зависи за која франшиза станува збор и зависи за кое хоби станува збор. Имаме хобија кои што се многу развиени и хобија кои што допарва се развиваат. Тебе, например, ќе кажам дека стрип културата и стрип фан базата е поприлично стара на некој начин, значи датира уште од раните 80-ти години. Геймингот, например, почна многу повеќе да се развива при крај на 90-тите, така после средината на 2000-тите. Најмногу заедниците се случуваат на социјални мрежи како Facebook, Instagram, Discord, поново и Discord. Поново што ме зачуди многу дека Discord е активен кај нас. Да, дефинитивно, бидејќи за сите небитно годишна граница и за млади, за стари, сите овие работи се многу лесни, достапни за користење и многу им е лесно на сите заедници да направат група на Facebook или канал на Discord кај што може да комуницираат цело време. И цело време сите се, што е многу убаво, активни, споделуваат слики, импресии, видеа. Има select few групи кои што се занимаваат само со дискусија околу новите игри што искачаат, за зависно за која конзола, таква група има. Например, има за Nintendo, за Xbox, за PlayStation. Сега за ретро игрите, искрено има само една, ама ретко се збори за ретро конзоли. Кај нас повеќе се за модерните конзоли, интересот е таму. Мислам и меѓу новите генерации се разбира, ама пробам да бидам јас шо поголем застапник за ета, ретро конзолите во Македонија и ретро игрите колку шо можам. Мислам дека се идеме кон правиот пат, полекано сигурно се движиме кон правиот пат, така да ќе видиме до кај ќе стигнеме. Многу ми е битен просторот како ми е подреден за да ме инспирира шо повеќе, да креирам, да воопшто да бидам своја. И откако почнам да собирам конзоли, игри, некако животот ми поисполни, па поради што и хобито го споделувам и со мојот партнер. Така што идеме на бројни авантури скоро секој викенд, искрено, со собирање видеоигри, конзоли, фигури, што ќе најдеме, и така се запознаваме со што повеќе луѓе и ќе најдеш исто мисленици и формираш нови пријателства. Така што, да, прилично е битен дел од мојот живот.